Министерството за економија објави три јавни повика во рамките на програмата за конкурентност, иновации и претприемништво за 2021 наменети за поддршка на домашните компании. Како што информира министерот за економија Крешник Бектеши, објавени се јавните повици за субвенционирање на микро и мали претпријатија, за финансиска поддршка на женското претприемништво и за субвенционирање на занаетчиите. Тој ги повика сите микро и мали компании, занаетчии и жени претприемачи да ја искористат финансиската поддршка што им ја нуди Министерството за економија. Со јавниот повик за субвенционирање на микро и мали претпријатија предвидена е финансиска поддршка за субвенционирање на 50% од докажаните трошоци за набавка на машини и алати и фотоволтаични панели. За оваа намена се предвидени вкупно 30,7 милиони денари, додека финансиската поддршка по еден апликант не може да надмине 400.000 денари. Со јавниот повик за субвенции за поддршка на женското претприемништво, предвидена е финансиска поддршка за кофинансирање на 80% од трошоците на компаниите кои се во 50% сопственост или управувани од жени за набавка на опрема и алати, уредување, подобрување на деловниот простор и воведување на софтверски решенија. За оваа програма во рамките на буџетот за економија се предвидени вкупно 4 милиони денари, а максималниот износ за поддршка на апликантот е 400.000 денари. Со јавниот повик пак за субвенции за занаетчии предвидена е финансиска поддршка за покривање на 60% од трошоците на занаетчиите за набавка на опрема и алати, како и уредување, односно подобрување на деловниот простор. Максималниот износ на поддршката за еден апликант изнесува 120.000 денари за трошоци направени во 2020 и 2021 година.